Sinot rastaše i porasna во големо љубаво момче. Еден ден момчето посака да замине на далечен пат. Majko, ja sakam da ti kažem nešto, no te molam, nemoj da se rastažuvaš. Бе, синко, ти никогаш не си ме растажил. Па не верувам дека и сега ќе ме растажиш. Повели, синко, кажи, што сакаш? Сега jaz te zaminam od doma i će odam na dalečen pad. Но зошто, сине? Каде ќе одиш? Тука, во нашиот дом. Ние двајца си живееме прекрасно. Така je, majko. Ti za mene napravi sve što je dobro. Prvo me nauči da budem dobro momče, da budem poslušen i kulturen i mnogo sam ti blagodaren za to. Сега ti odam da se prošetam, da naučam novi raboti i, majko, da si najdam devojka za mene. Бре, синко, штом си решил, тогаш бре, оди, но почекај, да ја спакувам твојата торба, да замени со среќа на патот, синко. Ti blagodara, majko, i ti vetuvam дека nema da te razočaram, nema da pogrešam. Пази, синко, биди внимателен по патот, а јас ке мислам цело време на тебе. Довидување, синко. Doviduvanje, majko, doviduvanje. И така момчето се поздрави со својата мајка и замина на пат, да научи нови работи, да види нови нешта, но и да најде некоја девојка за него. Леле, мајко, каде поминав јас тука? Јас Итра Лисица. Во место сега треба да туткам. Леле, и срцето ми чука. На стапица се фатив. Што ќе правам сега? Има ли некој да ми помогне? Има ли некој? Дали ме слуша некој? Има ли некој во шумава? Туку, како сега моје маки да ги скратам? Ногата од стапица да си ја извадам. Леле. Lisico, Itrico, te gledam i te žalam. Na ljubava vo šumata si, ne дека te falam. Tuku, ne griži se te molam. Ke napravam sve za tebe, najdobro to će gospora. Ajde, potrgni se malku, potrgni je nogata. Ajde, potrgni se сега. Evo izlaze. Ти благодарам, момче, за твојата добрина. Те молам, кажи ми, што би сакал за тебе да направам јас? Ti blagodaram, lisice, ne mi treba ništa u ovoj čas. Blagodaren sam što te zapoznam. Сега prosti mi, no jas treba da odam. Dolpad me čeka. Čekaj, momče, čekaj. Пред да заминеш, има за тебе нешто. Треба да ти дадам. Еве ти, 2 влакна
od opaškata moja. A koga ti treba, samo protrigi i jaz vednaš ke dojda. Ajde, momče. Ti blagodaram lisico za vlaknata, ja sega moram da zaminam. Doviduvanje, lisico. Doviduvanje, dobro momče, doviduvanje, doviduvanje. Момчето го продолжи патот, чудејќи се зошто лиска му даде само 2 влакна од незината убава опашка и зашто би му биле потребни. Колко съм намърна, гладна и жедна. Леле, крилото много ме боли. Видете ме, не можам ни да летам, нити ни шума навеке да шетам. Ej, koj plače i se žali toliko mnogo? O, to si ti, orle, prijateljče moje. Ne griži se, eve ti zrno žito, za da bideš najadeno sito. Poveli, napij se i vodička od potoča ladno, nemoj da mi bideš ni žedno ni gladno. Какво момче си ти? Момче со добро срце. Много ти благодарам. Благодарам што ми помогна. Сега веќе ми е добро и можам да летам високо, високо на небото. Високо. Свето да го шетам. Сега ќе ти дадам 2 мои пердувчиња. Ако некогаш нешто ти затреба, само протри ги и јас ќе долетам за час. Ајде, момче, ајде. Ти благодарам, орле, ти благодарам многу. Довидување, јас морам да го продолжам патот. Довидување, орле. Довидување, момче, довидување. Секогаш да имаш срце како планина. Довидување. Момчето зачудено остана со 2 пердувчиња во рацете, гледајќи го орлето како среќно, весело и задоволно лета во висините, низ облаците, низ планините. Тогаш се запраша што ли ќе прави со пердувчињата од орлето и 2 влакна од опашката на лисицата и го продолжи својот пат. Имам песок на моите убави крилушки. Што мајка ме снајде. Леле, колку се мача. Има ли некој да ми помогне? Има ли некој?
pa plivaj si, polekaj i mirno. Ajde, ribke. Ti blagodaran, milo momče, golema dobrina za mene mi stori. Ti blagodaran, poveli dve krluški od moето telo i ponekogаш, кога ќе те биде тешко и имаш мака, само протри ги, момче, и јас веднаш ќе дојдам. Повели, момче. Ti blagodara, mila ribke, ti samo biti dobra, a za mene ne griži se. Ja сега moram da продолжам kopatот. Doviduvanje, ribke. Довидување, момче, довидување. Момчето продолжи по патот. Брановите од морето се брануваат, а рибката среќно и задоволно скокаше во водата, благодарна што ја спаси. Одеше по својот пат и наеднаш пред него се појави еден голем дворец. Тука се живееше кралот со неговата убава и разгалена керка. Мила моја керко, мора за тебе да најдеме еден убав принц, ама немој веднаш да се лутиш и да велиш, не сакам татко. Леле, татко, па нема таков принц за мене, нема такво момче, бидејќи јас сум убава, паметна, нежна, најубава сум на целиот свет. Керко, убава, паметна, нежна. Само тоа го зборуваш, керко, постојано. Доста веќе. Време е да најдеш едно момче, кој ќе те сака, ќе те гали, ќе те милува, а и пушка. Не сакам, татко, не сакам, нема такво момче за мене. Те гледам, татко, кралу мој, многу си тажен. Тажен сум. Но ќе се договориме. Кое момче ќе се скрие од мене, да не можам да го најдам, тој ќе биде мојот принц. Договорено, татко? Договорено, може да биде така. Ej, kralu, dozvolite da me prašam nešto. Повели, момче. Го слушна вашиот разговор. Може ли да ме слушнете и мене? И јас сакам да се обидам, да се кријам од вашата керка, за ме бара да не може да ме најде. Ти ќе се крие. И си мислиш дека нема да те најдам, момче? Ке видиме, принцеза, ке се обидам. Ајде, момче, 3 дена ќе се криеш, 3 дена ќе те барам, но ако те најда, нема да се омажам за тебе. Нека биде исполнета желбата на принцезата. Додека кралот и неговата керка принцеза се препира како да најдат убав и богат принц за неа, да може да го надитри. Момчето цело време си мислеше,
Навистина nemam ideja. Što li da pravam, što li da činam? Noć će mine, deno će dojde, a jaz ne znam kada da se skrijam. Aj, mi tekna, če ja povikam ribkata, može mi ta znaj kada možem najdobro da se skrijam. Ribke, ribke! Eve me momče, eve me poveli. Tuka sam, ti golema dobri na menem istoriji. Kaži mi, momče, što sakaš da storam za tebe? Ribke, te molam, dobro da me skriješ, taka što nema da može princezata da me najde. O, sekako, momče. Jaz ki te skrijam. Dojdi, dojdi ovdje v moreto. Vlezi, vo mene. Dobro, dobro, ime Ribke, vleku vam. Poglejte ga, moj volšeben dvogled. So nego možem da vidim vse, što ke posakam. Gledam tu kakaj drvjata. Aha, gledam gori na nebo to. No, gledam i dolu na zemljata. Vse možem da vidim, so moj volšeben dvogled. Čekaj, da pogledam, dolu vo moreto. Izlezi, momče, izlezi, te najdo, sokrijem si vo ribkata. Izlezi, momče. Navistina me najde, princezo. Taka je, momče. Te najde i ti kažo, kadi da se skriješ, je te najde. Ama princeza, jaz jutri, ke se krijem od tebe i ke vidi me da li ke me najdeš. Ajde, momče, dogovoreno. Krij se. Момчето много се разтържи. Беше замислено како ли повторно да се скрие од убавата принцеза, а да не го пронајде. Šetam i si mislim, kade da se skrijam ovoj pato princezata. Što ako me najde? Navistina ne znam koji bi možel da mi pomogne, da me skrije dobro. Se setiv, če gi protrijam perduvite od orleto i če go povikam. Може би той ќе може да ми помогне. Сега. Ме повика, момче. Еве, и јас веднаш дојдов. Ти мене голема добрина ми направи. Кажи сега, јас како да ти се одолжам? Орле, пријателче моје, дали можеш мене добро да ме скриеш, за да не може да ме најде кралската кирка? Зашто ако ме најде,
nema da se omaži za mene, nema princ da stana. Sekako дека можам. Ке те качам на моите крилја и ке те отнесам високо над облаците. Ајде, момче, качи се на мене. Ajde. Се шета во кралскиот дворец со мојот волшебен двоглед, повторно гледа долу на земјата, го нема момчето. Да погледна тука околу дворецот, го нема. Да погледнам убаво горе кон облаците, еме си момче, те најдов, те видов, качен си на крилјата од орела. Сјеми се, момче, те најдов. Me najde, povtorno me najde, si priznavam, princezo mila. Те најдов. Слушај, момче, ке се криеш уште еден ден. Ако повторно те најдам, ти кажува, момче, нема да се омажам за тебе. Така е, така се договоривме. Ajde, golem je denot. Doviduvanje do utra, princezo. Довидување, момче. Si odan i si mislam, kada da se skrijam. Ova je moj posleden pad. Ako i danes ne se skrijam dobro, princezata će me najde i ke bude mnogo važna, gorda i nema da se omaži za mene. Tuku, što da pravam? Ajde, ke se obiram so kumaliska, ta je mnogo itra, može da mi pomogne. Evo, sega ke gi protrijam vlaknata što mi gi dade, od neziното krzno i ke ja povikam da dojde. Момче, еме сум. Ти си најдоброто момче што некогаш сум го сретнала. Кажи ми каква мака те мачи? Liske, te molam, pomogni mi. Deneska najmnogo mi trebaš da me skriješ toliko dobro, princezata da ne može, ama nikako da me najde. O, momče, zar se sumnjavaš o mene? Nemoj da se grižiš. Jaz ke te skrijam i nikoj nema da te najde. Niti princezata, niti bilo koji drug. Slušaj me dobro. Vo dvoru, ima jedna zlatna japoknica. Jaz ke ja protresam i ke padne jedno zlatno jabolko. Ti ke vlezeš vo zlatno to jabolko, a jaz kako umejam jutro i veš što, ke go stavim na masata kraj kralja. Da li me razbra, momče? Da, te razbra bliske. Ajde, napravi me to. Ajde, so sreća.
не ќе може никој, ама баш никој да го најде во златното јаболко. Повторно, со мојот волшебен поглед, сакам да видам, да го најдам, каде ли се скрило овој пат момчето. Гледам горе на небото, го нема. Гледам долу на земјата, го нема. Да погледнам повторно, горе на небото, го нема. Долу на земјата, го нема момчето. Момче, каде си, момче? Каде ли се скри? Не можам да те најдам, момче. Убава принцезо, овој пат не ме најде. Те најдов, момче, те најдов. Не ме најде. Те најдов, момче. Ајде кажи, ако ме најде, каде бив сокриен? Не знам. Принцезо Кирко, моја сакана, те молам, немој да се однесуваш непристено. Ти навистина не го најде момчето? Ама татко, кралу мој. Ајде. Не сакам да се мажам сам. Твоја беше желбата. Доста веќе. Зборот си е збор. Така вети и така ќе биде. Добро, татко, добро. Така. Договорен. Момчето те најде и готово. Договорено, татко. Ето така, мили мои, керката долго се лутеше на својот татко и долго плачеше затворена во својата соба. Но, виде не виде и попушти. Го виде и го запозна момчето. Таа се залюби во неговата добрина и трпеливост. Тие се зема и направија преубава свадба. Момчето стана најбавиот принц во целото царство. Тогаш момчето ја зема во дворецот неговата мајка. Таа ги приготвуваше најубавите јадења на сите во кралството и ги чуваше децата на принцот и принцезата. Во оваа приказна момчето им помогна на животните, без да бара возврат од нив. Но и тие му помогна. Затоа добрината секогаш со добрина